Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Откако издиша лажната вест, смислена од кујните на Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ, и се покажа дека нема никаков скандал со местење тендер, се отворија низа прашања на кои токму ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски треба да одговорат. Каква е врската меѓу Јанакиевски, Мисајловски, Јанушев и Климент? Дали овој разговор се објавува за да ги покрие криминалите на Јанушев и Јанакиевски? Дали некој намерно не го потпишувал договорот, свесно загрозувајќи ја безбедноста, само во обид да предизвика проблем на сегашната влада? Зошто три дена после состанокот, од кој потекнува и снимениот разговор, Климент Чепуњовски заминал на пат за Русија? Овие и другите прашања ќе треба засегнатите да одговорат пред јавноста, но и пред судските органи. ВМРО-ДПМНЕ покажа дека е спремна да шурува со луѓе кои биле подготвени да ја загрозат безбедноста на граѓаните. Со својот однос, ВМРО-ДПМНЕ покажа дека освен лажни вести, за друго и не ја бидува, дека воопшто не ги познава процедурите. ВМРО-ДПМНЕ треба да знае дека Леонардо е сериозна државна компанија од Италија и дека целата процедура била под надзор на ЕБОР. Сите тендерски постапки завршиле во 2016 година, но некој одлучил до 2018 година да не го потпишува договорот и со тоа да ја загрози безбедноста на македонското небо, секако и безбедноста на граѓаните на Република Северна Македонија. Ви благодарам.